5 октомври е прогласен за Светски ден на учителите од страна на УНЕСКО во 1993 година. Македонија овој ден го одбележува од следната 1994 година. Во Интернационалата за образование членуваат 166 земји и 22 милиони просветни работници. Без разлика дали учителот ќе го наречеме наставник или можеби професор, тој е овде за да ве учи, да ве советува и да ве испрати на вашиот пат во животот. Денес, можеби, нема да го соберете плодот што ви го дариле вашите наставници, но знајте дека тој плод ќе биде многу повкусен откако ќе излезете од училишните клупи и ќе зачекорите во животот. Тогаш ќе биде ваш и ќе знаете дека тоа е плодот што заедно сте го создале со вашите наставници. Почитувани ученици, денес е денот на оние кои секојдневно се пред вас, секојдневно се трошат како свеќа за да ја осветлат вашата утрешнина. Почитувајте ги наставниците. Разберете ги и тогаш кога се радуваат, но и тогаш кога се лутат. И вашите наставници се од крв и месо. Чувствуваат како вас. Се радуваат и тагуваат. Знаат да се забавуваат. Можеби понекогаш и грешат. Но секој што искрено создава и твори, знае да гради, но знае и да згреши. Не заборавајте дека нивниот ден е исполнет само ако сте вие овде. Да се биде учител, наставник, професор, воспитувач е најблагородната, најубавата, но и најодговорната професија што подразбира огромна посветеност не само кон младата личност, туку и кон оној на кој му се потребни знаења, вештини и мотивација. Наставникот треба да биде пример. Наставникот треба да биде огледало за учениците. Наставникот го има клучот што го отвора вашето срце, ќе каже Синаитски. Честит и вековит ден на наставникот.